Кочанското основно училиште Малина Попиванова започнува со реализација на Еразмус проект. Проектот е насловен цели за одржлив развој за ученици и веќе е во тек, а првата средба со учесниците и партнери во истиот ќе се одржи од 21. до 23. март во Скопје. Деки кога го аплицировме заедно, се уште важија ковид мерките и проектот беше планиран за онлайн, меѓутоа како поминаа ковид мерките, сега, значи самиот проект ќе биде за да се испорача онлайн платформа изградена за бесплатна дигитална употреба. Сето тоа значи што го планираме за што можеше да помогнеме на самите ученици преку онлайн платформата, значи да бидат вклучени во сите во самиот проект, значи како што кажав, целите за одржлив развој за ученици. Во меѓувреме завршен еден од проектите кои што исто така се реализира во партнерство со организација од Грција и Бугарија. Во програмата е втор проект, чија што реализација се уште е во тек. Чифме со едниот проект што беше со Грција, Бугарија и со невладината организација Вена успешно заврши. При крај ние и вториот проект кој ќе биде некаде во почетокот на април, каде што ќе бидеме во Скопје, ќе бидат гости од Хрватска, Бугарија, нашето училиште и невладните организации од Скопје. Исто така и тој успешно се реализира и се надевам дека сето тоа што сме го планирали ќе биде успешно и натаму продолжено за во наставата за која е и самата планирана. Во проектот цели за одржлив развој за ученици учествуваат училиштето Малина Попиванова, организација од Кочани, Скопје, како и од Сливен, Бугарија, Палермо, Италија и Анкара, Турција.